Кинеските производители кои во Минхен ги имаше во значителен број го навестија цунами бранот електрични возила кои допрва ќе ја преплават Европа. Видовме интересни дизајни, големи амбиции и недостаток од знаење како да се настапи на пазарот. Се издвојуваат неколку имиња, по севкупно гледано сѐ се чини направено за брзо да биде оддувано од пазарните ветришта, трасирајќи го патот на она што допрва треба да дојде. Како и да е, едно е јасно, во наредните години сѐ почесто на патиштата ќе среќаваме возила со кинески предзнак кои според својот квалитет нема многу да се издвојуваат од европските. Настапот ќе им биде агресивен, веројатно и цената, бидејќи следејќи го нивното напредување, јасно е дека брзо ги надминуваат несовршеностите и проблемите.